Kada gradine posjetu u godini, doživam nekoja prirodba, nekoje vozovno obuvanje. Mislim da kad mi je to samo taka moja subjektivna percepcija, zato što i brojat na posjetitelji kaževa повеќе. Не само што е жива преку ден во сончеви денови кога доаѓаат повеќето мали деца, родители со мали деца, сепак оние ја збогатија со содржина, еве ноќните вечери во Золошка градина се малку се поскапи 3000 денари, меѓутоа стварно е нешто настани што се шири низ градот и што е популарно. И мислам дека се на вистинскиот пат, само така ќе продолжат. Мислам дека животните се среќни.